Dobro večer. Ja sam Vasko Jeftov, emisijata vo Centar на Алсатен Телевизија. Вие сте на вистинското место, почитувани гледачи, бидејќи во наредните 50 на минути. И вие и јас имаме право да знаеме вистината. Вие баравте, а јас ги исполнувам вашите барања. Затоа вечерва ќе може да проследите интервјуто со Дејан Лучич или најголемиот балкански експерт за тие теории на заговор. За почеток, за богатството и моќта на фамилијата Ротшил, за богатството и моќта на Сорос, кој се тие, кој стои зад нив и чива стратегија спроведуваат? Вас ве сметаат за најголем експерт на тие теории на заговор, не само на Балканскиот полуостров, туку и пошироко. Се сметате ли вие како експерт за тие теории на заговор? Тоа уопште не е теорија, тоа е пракса завере. Знаете, ако ја 2000 години објавим у свом шпионскиот роман Исламска република Немачка да се држава Израел пуштен из воду и да се обновува држава Хазарстан, а 2007. Години или 2008. Татјана Грачова, началница Војна академије Руске армије, напише книгу Света Русија против Хазарије и потврди оно што сам ја рекао. Када 2007. Години Амерички професори универзитета то исто кажу, онда сам ја мало више од малог писца шпионских романа, како волим да се представљам, јер кад кажете да сте теоретичар завере, то е као оно у средњем веку да кажете да сте глупи август. Цару можете да кажете истину, а да вам не осече главу. Овие Соросови испостави или инсталации обично ја измислија таа теорија на заговор или те теории на заговор и подозна се што не им се допаѓаше на некој начин го архивира или го адаптира како дел од тие теории на заговор. Тоа е таа една структура, таа една флоскула или тоа едно етикетирање кое потекнува тие Соросови кои ни всушност. Теорија завера е етикета која измислио Карл Попер, учитељ Џорџа Сороша на Бечком факултету, кој е тај Карл Попер е творец теорија отворено друштво, али е и човек кој измислио ту етикету као чича која се зове теорија завере. Да сам ја написал книгу теорија завере, да им плюнем у лице. Теорија завере не е теорија, него пракса. Они кога кажуваат да е некој теоретичар завере, они тиме хоќе да кажат да е он лудак и да го треба избегавати. Значи, када нам кажу, када нам кажу, да нема тежина. Али ако свако паметен зна да се ГМО, да е ГМО храна канцерогена и да се американци труде да нас убеде да треба да се трујемо, онда тоа не е теорија завера, него пракса завера. Ако Бил Гејтс јасно каже да ќе смањити број луѓе на планети со помош ГМО храна и вакцина, онда ми треба да будемо заиста будале, па кога нам он отворено каже да ќе нас убити, а ми да кажемо ха-ха. Добро, господине Лучич. Кој е всушност Џорџ Сорос? Во последните 20 години се јавува во југоисточна Европа или во државите кои настанат после падањето на железната завеса или тие поранешни комунистички држави и всушност преку неговите невладини организации на некој начин владее со целиот овој регион, помалку успешно или повеќе успешно во разни временски периоди, меѓутоа се уште е многу моќен. Кој е де факто Џорџ Сорос, бидејќи има многу контроверзија околу неговото име? Прво дефинишемо кој е Џорџ Сорос. Џорџ Сорос уопште се не презива Сорос, него се презива Шварц. Значи црн, он е хазар или мађарски јеврин, што е нетачно ствари. Он е био сарадник окупатора, учествува во попису имовине и отимање имовине мађарских хазара или јевреја. Артур Кеслер ја написал книгу 13. Преме и разоткрио да јевреи ашкенази у ствари нису јевреи, него су хазари кои су у 8. Или 850. Године, значи 9. Веку, примили јеврејску веру. Тај Шварц је сада десна рука Јакову Ротшилду, главном видљивом господару света. Добро, што е Џорџ Сорос? Џорџ Сорос е негова десна рука. Значи, Џорџ Сорос е негова десна рука, испод тога е био Борис Березовски, па су онда били неки други. За сваку држава е задолжен по неко. И циљ сваког од тих продужених руки, рука Џорџа Сороса е растакање националних држава, уништавање школства, уништавање здравства и уништавање војске државе каде функционише Џорџ Сорос. Код нас у Србију, Џорџа Сороса е довела Мира Марковић, жена Слободана Милошевића. А он је подпомогао и организовао заедно са ЦИО-м и МИ-6 преко Будимпеште преврат у Србији. 5. октобра 2000. Године Србија није ослобођена Милошевића. Она је ослобођена од саме себе. Од 2000. Године ми се налазимо под благом, фином, али врло јасном, транспарентном окупацијом. Ротшилд, читав некој податоци пред некој 10 дена, велиат дека само три држави во светот се всушност надвор од контролата на Ротшилд или на фамилијата Ротшилд, која ќе прослави некаде пред некоја година 200 години на своето постоење и владење со светот, и дека само три држави, тоа е Северна Кореја, Иран, тоа е Куба и тоа е Иран. Така е. Дека само три, значи биле до 2003 година 11, а после нели ове војни во Либија, во Судан и тие влегле под контрола на Ротшилд, дури во време на војната во Либија, таму во екот на војната се формира банка на Ротшилд. Значи само три држави во светот се надвор контрола. Гадафи хотел да избаци долар из употреба и да уведе Афрички златен динар и тоа био разлог да биде елиминисан. Чим е Русија потписала уговор со Кином о трговини гасом и нафтом у јуанима и рубљама, одма е су муслимани ујгури у Кини почели да убијају Кинезе, било неки 30 мртвих на некој железничкој станици. Тоа организувала турска обавештена служба која е задолжена од страна ЦИЕ за дестабилизацију Кине.
и за финансирање на тие муслимански групации, кои се некаде 60 до 80 милиони според последните проценки во Кина, односно жители на Кина кои имат муслиманско потекло, и тоа се смета дека може заедно со Хонг Конг и со некои други джипови секта Фалунгонг во Кина да може да ја прават, не знам, Кина нестабилна, да речеме, бидејќи Кина веќе прави одредени чекори. Кину ќе покушати да поделе на линии Шангај-Пекинг. Луѓе од Шангаја су, ајде да назовем, либерални, за разлика од пекинжана кои су конзервативни. У свакој држави постоје нација и Кина е составена од многу нација. Најлакше неку држава разбити по националним, али не и по верским шавовима Кину. У Кини никада не е било верски хатов. Значи, сме Лучич, па и она јапонска инвазија или окупација на Кина одеше по таа линија, Пекинг-Шангај. И предскон уне династијски борби... Треба да се сетимо кој е направио војно чудо Јапана. Јапан е 905. Године, крајем 19. века, финансиран са Wall Street-а. Банкари са Wall Street-а су направили јапанско војно чудо, кој су гурнули против кога? Против Русије. И 905. Године они су победили Русе и отели су руку Порт Артур и Курилска острова, око кои се сада споре Јапанци. Значи, иза војног чуда Јапана стои Wall Street. Хазари или банкари са Wall Street-а. Ко стои иза стварања комунизма у Кини? Ко стои иза стварања национализма у Кини? Па дошле 5000 Хазари или Јевреја из Бруклина, кои су обучавали Кинезе национализму и комунизму. Тоа била експозитура Јелског факултета. А ви знаете да на Јелском факултету е тајно друштво Лобање и Кост. Ке се вратиме за Хазарите, пошто тоа е на интересна и по мене една од клучните теми на тоа што денес се... Рат Украјни е рата за Хазарску нову држава. 50.000 луѓе е сад убиено. Што мање Словена, што мање Руса, више простора за Хазарску држава. Само меѓу тоа за Ротшилд да довршиме. 231 милион трилиони долари се проценува нивното богатство. Вела дека пола од светското богатство се наоѓа во раците на таа фамилија Ротшилд. Можно ли е да се толку богати? Можно ли е да има таква контрола на се што функционира во светот? Може, може, затоа што е тоа акумулирано кроз векове и затоа што се све тоа пјачкано, пара на пару иде. Али да вам објасним чега се Ротшилди боја. Ротшилди се боја едино кинеска освета. У Кинези шпионска кинеска освета napisana na azbuci izdanje Lagune, znači može da se poruči u Makedoniji preko e-maila, objasnio sam kako je kinesko tajno društvo Zeleni zmaj upozorilo iluminate, pa čak i Rothschilda i Rockefellera, kako mogu da im se osvete. Oni tačno znaju ko je 10.000 tih Hazara satanista, znači to nisu Jevri, to su Hazari satanisti, koji žele da unište planetu, koji žele da izazovu Treći svjetski rat. Kinezi su im poručili, mi znamo ko ste vi, pobit ćemo vas po kućama. I znate koga su prvo gubili? Williama Beneta, Cijaša, koji je obeležio kinesku ambasadu kao metu tokom bombardovanja Beograda 1999. godine. Na 10 godina od tada, Kinezi su došli čekićima, su ga umlatili ispred kuće. Kinezi su ozbiljni. Rekli su, mi znamo gde vi stanujete. Ubit ćemo vas po kućama. Samo ako pokušate da napravite rat između Kine i Amerike. Nama američki vojnici i američki narod nisu neprijatelji. Nama niko nije neprijatelj. Mi pravimo imperiju svojim radom, a vi zavadama. Pobit ćemo vas po kućama. Koliko je bankara ubijeno posle toga, setite se. Setite se da i Berezovski, desna ruka Đorđa Soroša, čudno ubijen u hotelskoj sobi u kupatilu. Kako odi ta piramida? Ако Ротшилдите се на врвот, ако десна рака има Джордж Сорос, односно човек со одредено, ајде да речеме, нејасно биографско и политичко минато, ако тука е Березовски, ако Мира Марковиќ го носи, кои се главните играчи на тие Ротшилди тука? Главни идеолог Ротшилда е Звигин Вжижински. Шта он жели? Он е поштено написал во своја книзи Шаховска табла. Он жели да завлада прво свега Русијом, да се Русија распарча, да се подели на неколико држава, да се смањи број Руса у тој држави и да Русија постане колонија. Oni su se nadali da je Putin njihov čovek, jer je izašao iz šinjela Jelcina. Međutim, u Rusiji postoje jedno tajno društvo koje se zove Mozak, od starih KGB-ovaca, koji su podmetnuli čoveka koji nije bio zavrbovan, potpuno nebitnog, nevidljivog, 160 i nešto visokog, na koga niko nije obraćao pažnju. Na čoveka koji je maštao tome da postane taksista i da kupi Volgu za 8.000 dolara, njega su mu podmetnuli. To je Vladimir Putin. Vladimirović Putin, od majke zvan Vova. Eto je mali dečko, majček kako ga zovu, je bio lukaviji, to društvo Mozak, je bilo lukaviji od britanske obaveštene službe. Mali Putin je počeo da raste, ne fizički, nego državnički. I napravio je ponovo od Rusije koja je bila na kolinima respektibilnu vojnu silu. 80% Rusa ga podržava. Što je Putin oštriji prema zapadu, njegova popularnost raste. Što je Obama oštri prema Rusiji, strah u Evropskoj uniji raste. Nemačka se boji da bude gurnuta u rat protiv Amerike, jer oni znaju da Rusija neće ratovati sa Nemačkom. On će samo pritisniti dugme i Nemačke više nema. 26 miliona sovjetskih građana je poginulo u Drugom svjetskom ratu.
ni jedan više ruski vojnik ne želi da gine sa Nemcima, ne strče Nemci. Ovo je jedno od dvete kultne knjige na Dejan Lučić, Teorija zavere ili Teorija na zagovorot. Ima napišeno nekad 1994. godine, tuga se skicirani site tija teoriji ili tezi ili postavki na zagovorite što postojat vo svetot, a što se interesni za čitateljite na prostorot na paranešna safari Jugoslavija, ima odličan intervju s Dejan Lučić, što i sami od go potvrdu i go priznava, posebno sopa svetota po završovanje na intervju, toka što veli na vas keftov so vodoševovanje. Кога пред 20-тина години Дејан Лучич ја напиша книгата Исламската република Германија, тога сите со подсмев гледаа на тие процеси. Денес е тоа реалност, денес е тоа актуелност и денес на територијата на Германија навистина се случува тектонски пореметувања, кај што бројот на муслиманите ги надминува бројките од 5 или 6 милиони. Всушност денес на територијата на Германија ме судир на две или на три структури. Структурите многу блиски на Мосад и на руските тајни служби кои стојат за тие неофашисти или неонацисти и структурите на британските и американските служби кои стојат за тие радикални исламистички елементи во рамки на Германија. И тоа е добар молотов во иднина во Германија се случат можни ексцеси или инциденти. Она ваша книга Исламска република или Исламска држава? Исламска република Немачка. Да, таму имате две тези кои се за мене многу интересни. Кој прво велите дека тие неонацисти во Германија ги финансират руските тајни служби, а дека тие исламисти или ајде да речеме исламски структури кои се ајде порадикални во Германија ги финансират британските тајни служби. Дека кога дојде одредено дестабилизирање, одредени конфликти во самата Германија, всушност ќе гинат германци, едни германци кои се финансирани од руските тајни служби и втори германци кои се финансирани од британските тајни служби. Ајде да пододеме уште тоа израелска обавештена служба Мосад. Значи и за сите исламиста у Немачкој, не само овие салафиста како ги зовеме, ми ги зовеме вехабија, тоа е исто. И за тоа вехабија направи англиски шпион Хамфер во 18 веку. Постои организација CVU која направила CIA. Тоа се турски националисти кои се врло добро организовани у Немачкој. Они могу да изазову граѓански рат со Немцима. Постои неонацисти. И за неонациста се налази и Мосад, али се налази и руски интереси. Јер, рецимо, Руси финансирају Мари Ле Пен у Француској. Руси финансирају Христијана Штрахе у Аустрији. Веројатно Руси финансирају ову Пегиду у Немачкој. Да, ту Пегиду води човек кој иначе по образованию кувар. И не баш обичано да кувари направи таку моќна организација која е против муслимана. Значи, у Немачкој сваком тренутку може да дојде до граѓанског рата измеѓу муслимана и националиста кои ќе се назвати нацистима. Али Немачка мора што пре да се реши муслимана, јер ако тоа не уради у догледно време, нестаќе. Иста е ситуација у Француско. С тим, што и за француски националисти се налазе и језуити, кои контролишу оружје и кои ќе дати оружје французима да се супротставе алжирцима, тунижанима, марокканцима, кои су окупирали Француско, наручно јужен дел Француске, Париз. Ви кад уђете у центар града и одете у тржни центар на покретним степеницама, 70-80% е обојених. Французи су ужасноти. А Французи су, иначе, највећи националисти. Термин шовиниста је настао од генерала Наполеоновог Николе Шовена. Значи, шовинизам је настао у Француској. Он мора да попали ватру у Европи. Јас молам Путин, веќе два или три месеци од руски извори, од Москва дојка од одредени информации, дека Путин располага со сателитски снимки, дека американците сами ги имат направено тие, ајде да речеме, терористички акции или терористички напади со кои беа срушени кулите близнички 2001 година. Да кажам, то сам ја, кад се то догодило, одмах рекао. Значи, док су још вртели они снимци рушења, јас сам рекао како се ту радило. Има ли Путин снимки? Наравно да има снимке, ове, није ту опште компликован. Прво, ту целу операцију радили су заједно ЦИА и Мосад. Куле близнакиње су урушене бомб, оним експлозивом, како се обично урушавају куће. Да авион ударио у куће, она би пала надоле. А она се срозала надоле. Као контролисана експлозија која смо гледали на Discovery. Па гледали смо на Discovery, као сладолет. Као сладолет се спустила доле. Значи, ако удари авион у нешто, оно одлети. Ово се сушило овако. Те куле су изабрани зато што су подигли да буду срушени и да буду као поводе за рат. Зато што су иначе направлени на лошем терену, па су по пола метра или 30 сантиметра годишње се утапале у земљу. Pa da ne bi neko platio to rušenje da napravi, onda su izmislili razlog da ih poruši i da naplate osiguranje. Vlasnik tih kula bliznakinja ih je osoba prodao nedavno pre toga, pre nego što su rušene. Predsjednik Izraela, kada je trebao da poleti, zaustavljen je uhapšen je na aerodromu od sopstvene tajne službe da ne leti prema New Yorku. A u tim kulama bliznakinjama nije poginuo ni jedan Hazar. Malo čudno. Se vraćate nekoliko pati na ta država, stara država na Hazarite, која се протега според оно што сме го читале по историските читанки. Имаше една книга на Милорад Павич. Да, Милорад Павич е, пише едно неистину, не реку да су Хазари нестали. Да, ми то многу е битно за да кажеме кој е Милорад Павич. Значи, тој е починат, беше кандидат за Нобелова награда, не ја доби Нобеловата награда.
Меѓу тоа еден од клучните масони во Србија, и кога ова масонска македонска ложа или една група од 20-те на први масони доаѓаат тука да бидат тренирани во Србија, тие се среќаваат, не знам, со Милорад Павиќ, се среќаваат со познатиот глумец Лазар Ристовски, значи тоа е една екипа, значи Милорад Павиќ не е случаен човек, и тој прв има пишувано тука на Балканот, говориме за таа држава на Хазарите. Вие сметате дека таа држава на Хазарите денес има всушност стратегија да биде обновена на штета на Иран и да биде обновена на штета на Русија. И дека војната во Украина всушност е војна за... Да ми објаснам, да демистификувам причу о масонија. Јас сум бил масон и бил се заедно со Павиќем, кој бил добар човек и на добром гласу. Ни српска, ни македонска масонерија немају велики утицај на политичка догаѓања ни у Србија, ни у Македонија, ни у Хрватској. Код нас владају обавештене службе, домаќе и стране. А нажалост, многу више стране него домаќе. Код нас највише влада Енглеска обавештена служба со Америчком и Немачком, а код нас вероватно највише влада Америчка обавештена служба. Ваша екипа политичара е, зна се како е дошла на власт, почев се од Варшава Тупорковског, па надалје. Шта су они урадили за Македонију, за македонску државност, ви знате. Од македонске државности остало е само лепо слово. Земјата на Хазарите. Хазарска држава, хазарска држава е, обидете на Google, Хазар... Едно е еврејско ткиво. Они нису јеври. Хазари су турско-монголски народ, како су говорил Артур Кеслер, да су они турско-монголски народ и да су примили 850. Година јеврејску веру, а да је у 10. Веку кијевски князь Владимир, који примио хришćанство у Византији, победио њихову државу, окупирао их је и тиме добио њих као становнике своје државе и због тога у Руси има толико такозваних јеврија, који су у ствари и нису јеврији, него су то Хазари који су примили јеврејску веру. Шта се меđувремену догодило? Меđувремену се развили ове Google карте и сад ви можете на Google карте да погледате на територији где се званично налазе Хазарска држава, да уопште не живе никако турско-монголски народ, него да живе, рецимо, 8. Веку, Сармати или Скити. А у исто време, у том 8. Веку, пола Европи пише Сармати или Скити. А данас знамо да су то у ствари Словени. Према томе, зато Хазари не личе на неке Монголе, него изгледају ко ви и ја, зато што и јесу оно што смо нас двојица. Они само су религиозно другачији. Идеологија, религија, јеврејство је до кетора. А кад пређе у Талмунд, то је већ занимање. Може ли да дефинираме? Значи, во тој момент, на тие простори, се доминантни две религии. Едната е, да речеме, Ислам и Христијанство. Исламот и Христијанството. А Хазари тргуваат се едни и другима. И тие, значи, го примат... Прави се реекспорт. Ако прима една од те две религии, е кваре посао. И они су се из джепа, не из срца, определили за јеврејску религију коју не воле ни муслимани ни христијани, али их уважавају. Добро, што е разликата, да речеме, помеѓу евреи и Хазари? Можем ли да дефинираме? Разлика е огромна. Да ја расчлениме таа еврејска структура која велите... Нема, евреи не постоја. Евреи су мит. Пасти, јеври се деле на Хазаре кои су ашкеназе и на сефарде кои су шпански јеври. Ни једни ни други не говоре хеврејским језиком. Замислите да кажемо да је неко немац, а да никада није говорио немачки језик, а за себе каже да је немац. Значи, ашкенази говоре језик кој се зове јидиш, кој нема везе са хеврејским језиком. Сефарди говоре језик кој се зове ладино, кој има елементе све шпанског језика, хеврејског никакве. И постои фелши или фалши етиопски јеври, значи црнци кои су етиопјани кои су примили јеврејску веру, кои не говори исто хеврејским језиком. Кој онда ту у тој причи јеврин? Једини јевреји су, можемо да кажемо, да су израелци, кои уче неки свој нови јеврејски језик, али командни језик у израелској војци није јеврејски, није хеврејски, нити ова мордерна везија, него руски. Каде је био рат између Либана и Израела, момци од 22 години кои су војници, знају само руски и почели су да уче на курсевима тај модерни израелски језик. Oficiri su došli isto iz Rusije 27 godina. Šta da mu na komandu jeziku da mu komanduje da se poubije između sebe? Komandovali su na ruskom jeziku, naravno. Mislite da Rusite go ima zgolema na svoje to vljanje u Izraelu? Ima ih preko milion u Izraelu ima, ovi koji su došli iz Rusije i koji su se predstavili da su jevreji, ono, čukum baba mi, jevrejka, majke mi, isplati mi se da budem jevrejim. Dobro, znači Hazarite slušno se to mokno tkivo. Hazari nisu jevreji. Imat samo vera. Samo su primili jevrejsku veru. Ali pas, Eskimi su pravoslavci. А због тога не се македонци. Добро, како ќе ги дефинирате Хазарите? Кај е центарот? Професија. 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 Да владе со светот? Не, пасте, не владе Хазари светот. Владе ние 10-12 хиляда. И ти 10-12 хиляда су сатанисти. Си овие остали, овие ашкенази јеври, немај везе со тим. Добро, гледате, вие пишувате дека и во најтесното опружување на Хитлер има масовно Хазари. Хитлер е сам Хазар. Он е унук Соломона Мајера Ротшилда, бечког Хазара, једног од ових твораца Ротшилдове империје, и његове служавке Ане Марије Шикл Грубер. Njegova ljubavnica Eva Braun je Hazarka. Von Braun koji je pravio rakete je Hazar. Ali je zato i Gordon Braun, predsjednik vlade Britanije jedno vreme, kojima je otac protestantski sveštenik. Hazar. To je kao kad bi se... Ne velite da je general Rommel ili onaj... Rommel je isto Hazar. Upoznao sam u sinu, bio gradonačelnik Stuttgart. Deka Himmler, Goebbels. Himmler, Goebbels, Heydrich. Cijela ta struktura... Cijela ekipa. Cijela Eichmann. Ali zato i Tuđman isto to.
On je pre toga varijantama bila, dok je bio u Mađarskoj, njegova familija bili su Tudomani, a ranije su bili Deutschmani. Čim neko prezime nešto znači, znači boje, Weiss, Brown, Green, Red, Schwarz, kao što je Soros, to su Hazari. I nećete pogrešiti. Koji se Hazari na Balkanot mukni? Koji se ti Hazari na Balkanu? Hazari na Balkanu, da. Nema Hazara na Balkanu koji su nešto mnogo bitnije. Ovdje, kada vam kažem, su bitne obaveštene službe i novac. Balkanu se vlada novcem, političari su programirani. Političari pred izbore pričaju jedno, kad dođu na vlast, rade drugo. To je brain building, takozvani. A ranije se to zvalo ispiranje mozga, brain washing. Sada se zove brain building. To znači, kad te političare koji su programirani, možete prepoznati po histeričnom načinu govora i ponavljaju istih fraza u nedogled. Sa euforijom kao da su osvojili zlatu medalju na svjetskom prvenstvu. Ali naš prostor ovdje stalno stiže jedna ista stvar koja se zove Titova kletva. A posle reklamite. Titova kletva je problem što svi političari hoće da imitiraju Tita, a niko nije njegov kapacitet i nije takav špijun kao što je Tito bio. Za Tito posle reklamite, mi to zahazarite da je završeno i prikazano, da ne ostane da lebdi. Znači, velite kad je napravljena država na Hazarite. Pravi se. Znači, čital neke vaše izvike što velite da centar od na ta hazarska imperija, na ta hazarska lobija Wall Street. Wall Street City. Znači, u London. Znači, nije ni Tel Aviv, nije ni Jerusalim, tu koje je Wall Street Mosad, City. Ljudi u Tel Avivu, Izraelci, oni su patrioti, oni vole svoju državu. Oni su užasno ti. Da vladari iz Senke hoće da unište Izrael koji su oni stvarali decenijima, krvlju ga stvarali. I sada voljom vladara iz Senke, oni žele te Izrael da puste niz vodu. Inače, Izrael je jedan kroz jedan u zemljišnim gruntovnim knjigama vlasništvo Rothschilda. Izrael, da. Izrael je napravljen kao kula stražara koja može da pravi probleme i da se kontroliš u Arabiji. Jedna poluga vam je, znači, Izrael, druga poluga vam je Saudijska Arabija. Saudijska dinastija je jevrejska dinastija, Saudi, a na vlast je tu Saudijsku dinastiju doveo Filbi, otac onog Kima Filbija, što je cinkario Tita Staljinu da je engleski agent 1948. godine. Znači, stari Filbi je napravio, instalirao Saudijsku dinastiju na Prešta. Vidite da i djelo od ova tursko mokno lobi ili tursko establishment, poranišnji predsjedatel Abdullah Gül, sadašnji predsjedatel Erdogan, da imat određeno jevrejsko poteklo, da suprugata Erdogan ima nešto sirijsko jevrejsko poteklo, da sami od Erdogan ima nešto ermensko jevrejsko poteklo, točno li je to? Vidite, u sušnost ta prikazna, da Izrael ga kontrolira i ga nosi Erdogan na vlast, postoje već 50 godini. Se pišu po raznim medijima, po raznim ugledni zapadni nedjelnici, to se pišu, se tretira ta tema. Vi imate kategoričan stav da i Abdullah Gül i taj Erdogan, a i prethodni od Golem, ili tatko to na... Turk Tozor. Da, i tatko to na moderna Turcija. Tansu Čilar, da. At Kemal Atatürk. Kemal Atatürk, koji je rodan ili Vosolun, da imat odredno... A školovo su u Bitulju. Da. I znao srpski jezik. Da, neka imat nešto jevresko. Ne nešto, nego to nešto. On jeste to. Turskom vlada tajno društvo Domleh, koje nastalo 1666. godine, kada je Šabatan Zevi ili Cvi, drugo s Englezima, to je s engleskom obavještajnom službom i po njihovom nalogu, počeo da propoveda da će na turskoj teritoriji napraviti ponovo jevrijsku državu. Imao je 50.000 sledbenika jevreja, a najviše ih imao u Solunu. Njega su podržavali i magovi, kabalisti i sufisti. Bio je markantan čovjek, 2 metra, u to doba je bilo zaista visina, odličan govornik. I u jednom trenutku sultan je naredio da ga uhapse i doveo ga u dvor, u Stambol. I otprilike sad ću da se našao, im rekao, budalo, jedna, kako se osuđuješ meni moćnom sultanu da se suprotstaviš, da pričaš da ćeš na moje državi da napraviš svoju jevrijsku državu. Odseći ću ti glavu. Da je Šabatan Zevi mu je rekao, hej, ako mi odsećeš glavu, ja ostadu bez glave, ali ti ćeš imati probleme sa jevrijima u Londonu, Parizu, Berlinu, Moskvi, i šta će? Oni će se dogovoriti da i tebi odseku glavu, doveće tvoga brata na presto ili tvoga sina. Ja bez glave, ti bez glave, ne valja ni tebi ni meni. Nego imam predlog za tebe. Sultan ga zbunjeno gleda, kaže, kaži. Poštedi mi glavu. A ja ću da pljunem na svoje jevrejstvo, preći ću na islam. Reći ću, Allah je najveći. Spasit ću sebi glavu, o tebi ću spasiti obraz. Sultan se nasmeši, uveri se u dobro rješenje i bi tako. Šabatan Zevi postade musliman. Dobar musliman. Ali 50.000 njegovih sledbenika u roku 3 godine pređe na islam. 50.000 jevreja se infiltrira u tursku tkivu, u tursku državu i polako počeše laskanjem i vrednim radom da napreduju u okviru sistema. I zavladaše naravno Tursko. Ljudi, 1666. 17. vek, 18. 19. 20. 21. vek, to isto društvo danas vlada Turskom. Danas ih ima 20.000, ali su dobro raspoređeni. I danas vladaju Turci. Molim? I danas to društvo. I danas vlada 20.000. Oni kontrolišu vojsku, policiju, diplomatiju, tajne službe, sudstvo, školstvo.
Nekada pred jedna godina imavme neki razgovor, podosno jedno kafe pijenje sa gradonačelnikom na Solun gospodinom Butaris. I go prašam što je vaš najgolem uspjeh po mandatu od prvi od mandat, pred da go dobije vtori od mandat za gradonačelnik na Solun. Veli, to što gi vrativ nazad Turcite i Jevrejite. Znači, gi vrake nazad Turcite i Jevrejite vo Solun, koji si ko se smetal kako, ajde da rečeme, najkonzervativno ili najradikalno ili najnacionalističko tkivo, posebno to je del na Severna Grce, vo ramke na cijela Republika Grcija. I ko toj čovjek kaže da najgolem njegov uspjeh u prvi od gradonačelnički mandat bilo što je vratil Turci i Jevrejte u Solun, kako vi je to ovo tolkuvat, a kažuvate da Solun bil sušnost centar na ova lobi koje vlade posljednjete 4-5 veka u Turcije? Vi ste dali odgovor. Jasno je da je kampanja tog političara došla od novcem ovih muslimana, jevreja, bolje da kažemo članova tajnog društva domnih, koji želi da vlada ponovi Grčkom. Ništa to nije čudno. Prva pauza za reklame, ostanete s nas po reklamite, so vtori del na našata emisije ili intervju to so Dejan Lučić, ekspertot za teorije na zagovor ili najgolimot ekspert za teorije na zagovor na Balkanskoj polostrov. Blockmax – efikasen pri različni tipovi bolka. Od Alkaloid. Nemate ideja što da kupite za podarok? Se prašuvate da li ki mu se dopadne podarok od nonoj za kogo je kupen? Za rodendeni, godišnjini, svadbi, diplomski. Сега има сигурно решение. Картичките за подарок на Евростандард банка се вистинскиот подарок за секоја прилика. Евростандард банка. Биокрилактив од Алкалоид е масло од антарктички крил, богато со омега-3 масни киселини во форма на фосфолипиди. Споредено со триглицеридните, омега-3 масни киселини од рибиното масло, фосфолипидите од Биокрилактив се многу поефикасно искористени во организмот. Помага во регулирање на нивото на холестерол во крвта. Комплетен извор на есенцијални масни киселини, природен антиоксиданс астаксантин. Биокрилактив, клинички испитан производ. Zinaiko German Lemonade. Повелете, комшија. Повелете, комшија. Благодарам. Молам. Повелете, комшија. Благодарам. Молам. Како функционира помокно еврејско лоби во светот, како е структурирано и кои се можните правци на делување на мокното еврејско лоби, односно тие поделби или тие ферментации кои се чувствуваат или кои се прават натре во рамки на тоа еврејско лоби или центрите на тоа лоби кои се наоѓаат во Њујорк и се наоѓаат во Лондон. Сите велат дека Израел почнува веќе да смета. Значи, ако ние гледаме кај се најголемите енергетски наоѓалишта, извори на големи пари, тоа бил Блискиот исток и во поново време тоа е Каспискиот регион, таа Касписка нафта, Касписки природен газ, Руска нафта, газоводи, нафтоводи, траси, така натаму, Азербејджан, Туркменистан, Таджикистан, значи богати, значи многу богати краи. Тамо сега треба да биде направена таа држава нова на хазарите, а да биде уништена државата на евреите Израел. Да. Има ли логика во тоа? Има. Која е логиката? Па, како што су они направили, хазари су направили Хитлера и направили су пакао за евреје у Немачкој, да би евреји из Немачке, из своих топлих кућа и из луксуза побегли у пустинју Израелску. Значи, да би некоме, да би евреји напустили сада Израел, израелци да напусти Израел, онда мора да им се направи пакао у њихој земји и то ће се догодити онда када палестинци почну са сви страна кроз тунеле да улазе у државу Израел. I kad počne ulaženje u državu Izrael, onda će Izraelici da dolete ovdje u Srbiju i već su kupili mnoge zgrade, sazidali su, evo, Airport City u Beogradu je njihov, mnogi hoteli su njihovi, mnogi stanovi su njihovi, oni će doći ovdje kod nas. Ali to čak i dobro. Tamo gdje jevreji dođu, tu privreda cveta. Znate, del od, ajde da rečeme, NATO generali ili del od ruskite generali, vela deka v sušnost toj konflikt koji se podgreva permanentno pomegu Iran i pomegu Izrael,
де факто оди во тој правец да биде дестабилизирана таа држава или таа еврејска држава Израел денешно. И всушност со слабење на Иран и со уништување на Израел, со постепено слабење на Русија да се направи тој простор околу тие нафтени неогјалишта, како што била направена таа нова држава на Хазарите. Така. Иран мора да се уништи затоа што е он теоретска претнја тој будучој хазарској држави и Русија мора да се уништи како претнја. Да спотсетим само овај млади гледаоци, Ајатола Хемеини је сменио Шаха Резу Пахлавија. Шах Реза Пахлави је био амерички агент. Хомейни био америчко-енглески агент. Ахмединеджад је био јеврин. Ираном и далје владају Енглези и Сенки. Не водите да сте наивни да верујете да Иран води самостранну политику. Иран је под контролом владари и Сенке, али само игра тако. Енглези увек играју исту игру. Balance of the power, balance сила. Сетите се, 1941. Године, имамо Тита, кој је енглески агент, имамо Мусулинија, od 1919. godine engleski agent. Imamo Mikloša Hortija u Mađarskoj, oko 1918. engleski agent. Imamo ovoga Ante Pavlića od 1926. godine engleskog agenta. Dražu Mihajlovića koji je predstavnik vlade u Londonu. Pop Đujić je engleski agent. Svi na terenu su engleski ljudi. Balance of the power. Ako je tako bilo 1941. Zar vi mislite da je 1991. kada je počelo razbijanje Jugoslavije bilo drugačije? Svi su bili američko-engleski ljudi. Само чекор па натаму. Вие во некој ваше интервју, па дори пишени изјави и води од вашите книги, велите дека Садам Хусин бил американски играч, или човек нација. А дали обешен? Ми су видели да обешен неки човек се брковима. Осама бил Ладен, дека бил близок пријател на фамилијата Буш. И дека целата таа работа, всушност е таа игра на мокте за која вие говорите. И знаете кој ќе биде следеќи председник Америке? Джеф Буш, гувернер Флориди, кој ќе добити хиспањолски гласове, пошто е оженен со хиспањолка. Како што ви најавивме, после рекламите, почнуваме со делот посветен Јосип Броз Тито, или тоа е книгата Титовата клетва, напишена 2014 година, која ги сруши сите рекорди на читаност на просторот на поранешна САФР Југославија, тие работи кои за Тито сте ги знаеле или сте ги насетувале, или тие теории на заговор поврзани со името на Јосип Броз Тито, тоа е почетокот на вториот дел на нашата емисија. Кој Јосип Броз Тито? Дали желите бајку или желите истину? Ајде да пробаме со истината, па да има колку таа ќе ни одговара. Тито е, према истражување мојот колега Милана Видовича и неки негових контаката у тајним службама, син Франца Јозефа, Аустрогодског цара и служавке Марије, који је регистрован у Бечкој општини да се родио, имао кинзи тачни број у кој општини и тако далје, и поверено је воспитавање Ватикану прецизни језуитима. Добри познавоци историја обавештајне службе знају да се језуити раде заедно са британском обавештајном службом. Тито је учествовао у рату, Првом светском рату, као официр, млади, изриђач против Срба. Касније био и у Октобарској револуцији, касније био у Шпанији. U Španiji je za Staljina ubio 800 srpskih i makedonskih komunista, poštenih i dobrih, koji su verovali tu komunističku ideju. Nije komunizam bio uvek ovako zao, kao što smo ga znali posle Drugog svjetskog rata. I dobro, za koga rabote? On je za kako je radio, ako su ga zarobovali Vatikan, jezuiti i Englezi. Onda je zajedno radio sa Abverom, za njih je agent Weiss. U NKVD-u ga je kontrolio Lavrentije Berija. Lavrentije Berija je zarobovao da je Engleze 1922. godine u Istanbulu. Lavrentije Berija ga uvek obaveštavao kada je Stalin hteo da ga ubije, to je da poveravao na izvođenje zadatka Lavrentije Berija, a Lavrentije Berija preko engleske ambasade obaveštavao Tita da se spreči taj atentat. Значи, Тито е агент на британската обавештајна служба. Лаврентије Берија, кој е еден од големите, ако не најголем шеф на НКВД, или тоа што е предходница на КГБ подосна, после Втората светска војна, исто значи агент на британските... И Лаврентије Берија е убио Сталина мишомором, отрово га е, по налогу Лондона, каде е Сталин хтел да протера из Русије, из европског дела Русије, 800.000 хазара на далек исток. Добро. Тог тренутка е дат налог да се Сталин отрове. Сталин има некој приказ дека и самиот има еврејско потекло. Сталин е Джугашвили, негово презиме значи мали еврејин. Он е припадао групи Караита, тоа е една секта код Хазара која прихвата Тору без Талмуда. Значи основна варијанта еврејства и која ове кои прихватаат Талмуд доживлева како преваранти и лопове, а нив ovi Hazari koji prihvataju Talmud gledaju kugu daleko i naivčine koji ne znaju kako funkcioniše svet i da svetom vlada veliki novac i nepoštenje. Njega je zavrbovao tajno društvo Sveta družina u Rusiji koja je imala 26.000 članova, intelektualaca i obaveštajaca koji su pokušali da učine šta mogu, ali su bili suviše, da kažem, meki, hrišćani. Nisu znali ono osnovno ko tebi šamarčinu ti njemu pesnicu u nos. Kada su ubijali ruske careve, preko engleska obaveštajna služba to organizovala najviše preko Hazara i intelektualaca, oni su sugerisali sljedećem ruskom caru, ubi onoga ko ti je organizovao u ubistvo svoga oca. A on bi odgovorao, kako da uradim, da ubijem engleskog kralja, on je moj rođak. E, pošto si htio da budeš dobar hrišćan, onda su ubijali dalje.
I završilo se sa likvidacijom Romanova. Oktobarska revolucija nije slučajno se dogodila zbog bede i siromaštva, nego zato što je to bila najbolja obaveštena igra britanske obaveštene službe. Oni su preko toga, preko Oktobarske revolucije, preko Lonjina i Trocko, koji su bili Hazari, Kirovljeva i cele ekipe, oni su opljačkali Rusiju, uništili Rusiju, a onda se iz Nedara pojavio mali Staljin, koga je Lenin sprečavao da postane vladar. Ali lukavi tajni agent Koba, kakav je imao naziv, kodni naziv u tajnom društvu Sveta Družena, preuzeo je stvar. Shvatio da ne može da promeni komunizam. Da je komunizam napravljen kao babaroga da se plaši Zapad. I on je ono što je mogao da uradi. Izvršio industrializaciju i elektrifikaciju Rusije. Od jadne i bedne Rusije, poražene Oktobarskom revolucijom, gde je pobijena sva ruska elita. Desetine i desetine hiljade sveštenika je na najgori način ubijeno, bacano u vruć katran. Sekli su im stomak, vadili creva, zakivali u drvo i terali su sveštenike kao uđe da trčaju oko drveta. Na najgori način su ih ubijali. Isto tako su radili komunisti kad su došli ovdje u Srbiju. Gospodine Lučić, Stalin vjela deka vam mladosta raboti za ohrana. To je tajna ta služba, no ona carska Rusija. Tako. Znači kako mlad je zavrbovan i raboti za ohrana. Ali u okviru ohrane i ohranu je kontrolisalo to društvo Sveta Družina, koje je obuhvatalo ne samo ohranu, nego obuhvatilo i druge tajne službe Rusije. Znači tajno društvo. Zašto Stalin ne uspeva da ubije Tito? Pa zato što sam rekao, zato što je Berija svaki atentat sprečavao. Velite, ima dva atentata koji se nadvor od kontrolom. Ima jedan je koji su Crnogorci pokušali uz pomoć tramvaja na tovarenih balvanima, pa je za malčice i taj tramvaj koji se sjurio promašio auto, pa se Tito izvukao i bio drugi atentat u Dubrovniku, gdje jedan Crnogorac izvadio pištolj i pucao grudi Tito imao pancir, pa su ga drugi iz obezbeđenja likvidirali tog, mislim, atentatora. Samo ta dva atentatora nisu bila organizovana iz Sovjetskog saveza i oba nisu bila uspešna. Poranešna Tito Jugoslavija je tvorba na Britancite, tvorba na Churchill, na britanski taj razunavački službi. Koji suštno stoji za ta poranešna ili ta Tito Jugoslavija koja je formirana posle 45. godina? Tito Jugoslavija je napravljena kao trojanski konj u Sovjetskom bloku. Tito je bio, znači, za zapad je bio njihov čovjek. 48. godine je Kim Philby, onaj čuveni obaveštajec, čiji otac napravio Saudijsku Arabiju, je cinkario Stalinu da je Tito engleski agent i od tada počinje sukob između Stalina i Tita. Znači, Tito se od straha brže bolje okrenuo prema Americi, pošlo je Koču Popovića i Krcuna u Sjedinjene Američke Države i oni su napravili deal sa Pentagonom i CIA-om i ovdje su onda počeli da dolaze milijarde i milijarde dolara i da se pravi ovdje virtualni raj od cele Jugoslavije. Tito, znači je direktna logistika na britanske službi i vi je velite u vaši ta djela, kao sušnost Churchill, duri samo inicijativno, znači ne se koš pod kontrola na britanske službi investirali. Tako je, zato što su britanske obavještajne službe, kada je slala neke vojna poslanstva bez dogovora sa Churchillom, ta poslanstva su bile ubijene ili od Ustoša ili od Partizana. Samo ona poslanstva koje je Churchill organizao sa svojim ljudima, koji su lagali za račun Tita, lagali da on ima 250.000 vojnika, kada mu je na Jalti Staljin se okrenuo, kaže, kak je 250.000, što pričaš, kaže, sve te divizije koje spominješ nalaze se na teritoriji Sovjetskog saveza. Josip Broz Tito, kako dođe na vlast, koji go nosi, koji go instalira Vatikan, britanski da službi, koja je logata tuka na masonite? Veliki Tito, javna tajna je da je već je pred bombaški od procesa 1922. To je taj Tito nije taj, to je onaj crni Tito. Znači, ta slika, taj nije taj. Ovaj Tito Plavi je bio član lože Libertas, u toj loži Libertas u Zagrebu, negdje 22. godine, tu su bili zajedno i Ustaše, to je Slavko Kvatarnik. Yes. Onda je, mislim, 39. godine Vladimir Velebit, onaj što je martovski pregovor 43. sa Nemcima, bio garant Edvardu Kardelju, Vladimiru Bakariću i ne znam kome još, da budu primljeni u masonsku ložu Concordia u Londonu, a onda je u Napolju 44. godine u masonsku ložu Crvenu, vojnog lobija, Jaspers, primilično Churchill. I danas se Titova slika nalazi u toj loži Jaspers, koja imala nekad 250 članova, ne znam danas koliko ima, i on je za njih sveto lik, jer je obavio ono što treba da uradi. On je 56. godine potpisao pakt o vojnoj saradnji Jugoslavije, Italije i Grčke, čime smo mi na indirektan način postali deo NATO pakta. Zbog toga su Amerikanci davali toliko para za našu vojnu industriju. Jugoslavija, Turcija i Grčka. Jugoslavija, Turcija i Grčka. Vladimir Velebit je ključan igrač. On je engleski agent isto, ali otac mi je bio oficir visoki austrougarski koji je prešao u katoličanstvo. Ja sam imao posljedan intervju sa njega, nekada 2002-2003. godina pred njegovata smrt, i mi ostana nerazjasnet jedan del. Ivo Lula Ribar, koji se tego gleda kako može nasljedniti. I on je Fischer. Da. Zajedno, znači, sa Velebit i Ivo Lula Ribar treba da leta od Glamočko polje, to on je privremen aerodrom što je, dodat vo Kairo ili v Egipet, kao što toga se navijat sujuzničkite sili, kao što se navijat o njej ispostavi glavni centralina. Strukturite koje podosne prerastu od vocija vo Amerika i strukturite MI-6 ili britanske teroznavačke strukturi. Međutoha, naletuva germanski avion, sita ostanova odživi, ubijen sam Ivo Lola Ribar. Što se slučio? Ko je Vladimir Velebit? Vladimir Velebit je engleski ključni agent, a smrt Ive Lole Ribara je ista kao i smrt makedonskog premijera koji je ubijen u
Bosni i Hercegovini. Председател Борис Трајковски. Борис Трајковски. Имате, ви имате теорија дека британците после завршување на работите ги елиминираат лиги чистат своите играчи. Велите за Дарновшек, велите за Туџман, сви су побиени раком. Дарновшек, Туџман, Гојко Шушак, Алија Избеговиќ, Ругова. Али Милошевиќ никог мртвог не е видел. Умре во Хаг. Ко то каже? Pa dobro, kažu. Kažu. Da, izveštajte. Kažu da je Gadafi ubijen ovaj, u Libiji. Videli smo nekog čoveka sa brkovima koji je ubijen. A Gadafijev privatni avion je odletao za Liban. A Gadafijev brat rođen je sve vreme bio u Izraelu. Sadama Huseina videli smo neki čovek sa brkovima da je obešan. Da li bio visok 170 ili 160 na snimku nismo videli. Za Osamu Bin Ladena su pokazali su mu neku facu ovaj, iz nječnog kožvakaću gumu i rekli su da je to Osama Bin Laden, a onda su ga, kaže, sahranili po islamskom običaju u moru. Ja ne znam da je islamski običaj da se ljudi sahranjuju u moru, jer verovatno u Sahari bi svi bili skaki tamo više prema moru, a ne bi bili u Sahari. Boris Trajkovski, kako zaginuo? Boris Trajkovski je ubijen zato što je mnogo znao i htio da ocenjuje vladari i senke koji su trgovali ljudskim organima. To li je sušnost pričinata, pored tomu presuduvati? On je povjerovao, on je bio američki čovjek koji je povjerovao da ima dobre veze i da može da ucenjuje one koji su ga napravili. Likvidirali su ga. Gledajte što je slučaje u Makedoniji danas ovi aferi, prisluškivanje, imenovanje na vlasti i tako na tamo. Koja je vaša ta logika? Zašto se zamajavanje naroda. Danas se sve prisluškuje. I ovaj naš razgovor se prisluškuje bar iz nekoliko obaveštajnih službi, iako su nam isključeni mobilni telefoni. Sve se prislušuje. Prema tome, uopšte ne treba ulaziti u tu paranoju da li vas veko prislušuje. Da, prislušuje vas. Nije smo na 200 metri od Genexovita apartmani, kao što je smestena centralata na britanskoj razunavački službi tuka vo Srbije i od tamo se prislušuje seko što treba vo Srbije, ako treba i na cijeli balkanski polosov. Какви ќе бидат разврските на Балканот, дали та изградба на тој руски нафтовод кој би требало да помине низ Турција, Грција, Македонија, Србија до Западна Европа може да донесе до одредени нови турбуленции на Балканот, како Сириза дојде на власт во Грција, односно балканските пикантери. Ке може ли да предизвика некои тектонски поместувања ова менување на трасата на тој руски нафтовод кој требаше да помине преку Бугарија, преку Србија до Западна Европа, сега е направен нов крак кој би требало да оди преку Русија, Турција во Грција и се спомна дека може да помине низ Македонија. Американци ќе тоа спречат зазивањем граѓанског рата. Турској. Ма може ли у Македонија, пошто и таа се спомна како може да може и у Македонија да направи овој граѓански рат, овај... Како тоа што дозволи Сириза да дојде на власт во Грција? Па криза Сириза се налази Сорош. Значи Сорош и позади Сириза? Па наравно. Дали сте приметили да у програму Сиризе одузимање имовине Грчкој православни цркви и опоризивање Грчкој православни цркви? Борба против православија. Ке го завршуваме разговорот, а немаше две клучни работи да ве прашам. Како прво, кој стои? Кој е идеологот на тоа формирање на движењето на неврзаните? Сите велат Насер, Нехру, Тито. Тито значи го заврши својот живот како некрунисан лидер на тоа движење на неврзаните и ден денес на просторот на паранашна Југославија се говори за тоа како главниот модел на Титовата надворешна политика. Кој е главниот идеолог според вас на тоа движење на неврзаните? Фабијанско друштво, тајно друштво интелектуалци из Лондона кое е смислило да се направи несвестана политика и за глумца главног агента од утице узели су Тита. Негова кариера креće неговим путовањем бродом Галеб у Лондон, а онда е кренуо око Африке и онда е користејќи масоне заврбоване направио несвестану политику. Несвестана политика е служила да те од ново ослободене држави, бивше колонија, не претрче у советски блок, него да крену неким трећим путем. Касније су оне поробљене финансиским путем, а да нису ни приметиле. Дошле Међународни монетарни фонд, дошле су разноразни организације које су давале зајмове и све две државе су потпале у дужничко ропство. Иначе, Насер је био немачки агент за време Другог светског рата, а Нехру наравно и цела прича у Индији је енглеска прича. И кој го има формирано ИСИЛ за крај? Бидејќи денес исламска армија, исламска армија, цел исламска армија е да се гурне на крају или према Русија или према Балкану. Исламска армија води Семјуел Елиот, агент Мосада, чија слика со Мекенијем постоја. Оружје и опрему за ту војску дали су американци из својих база у Афганистану. Наводно је украдено 420 милиона опреме, оружја, хамера, тенкова, митраљеза, топова од стране Афганистанаца. Американци, добро и познајем, су озбени војници и њима не може да буде украдена ни чачкарица, а камоли да буде украдена опрема за 420 милиона долара. Видите да су они ИСИСовци обучени у савршено нове америчке униформи и возе хамере. Хамери се обично не купују у продавници. Тука нека е декарот на нашата емисија. Останете со нас, погледнете ги рекламите и подоцна се враќаме да одјавиме емисијата. Блок
Softmax ефикасен при различни типови болка. Од Алкалоид. Немате идеја што да купите за подарок? Се прашувате дали ќе му се допадне подарокот на оној за кого е купен? За родендени, годишнини, свадби, дипломски. Сега има сигурно решение. Картичките за подарок на Евростандард банка се вистинскиот подарок за секоја прилика. Евростандард банка. Биокрилактив од Алкалоид е масло од антартички крил, богато со омега-3 масни киселини во форма на фосфолипиди. Споредено со триглицеридните, омега-3 масни киселини од рибиното масло, фосфолипидите од Биокрилактив се многу поефикасно искористени во организмот. Помага во регулирање на нивото на холестерол во крвта. Комплетен извор на есенцијални масни киселини, природен антиоксиданс астаксантин. Биокрилактив, клинички испитан производ. Изворска во нова екоамбалажа. Сега со подобро сочувана свежина. Драстично намален пластичен отпад и лесна рециклирачка за секој корисник. Од природата за природата. Изворска. Од Кожупчанка. Обише мисијата во центара сум Васко Ефтов, почетени гледачи, и вечерва можете да го проследите телевизиското интервју со Дена Лучич или најголемиот балкански експерт на тие теории на заговор. Не се гледаме идниот вторник во истото ова време. Пријатно вечер, Македонио, каде и да си.